Фабриката за хартија Пејпермил ќе стартува со производството само доколку ги исполни условите кои им се зададени, е пораката што денес од Штипим ја испрати на собствениците министерот за животна средина и просторно планирање Насер Нуредини. Тој нагласи дека незадоволителните резултати од последните испитувања на издувните гасови ја држат фабриката исклучена и така ќе биде се до исполнување на пропишаните стандарди. Инаку од Пејпермил, уште на почетокот на годината најавија дека ќе инвестираат во процесот на согорување и дека ќе ги исполнат пропишаните параметри, се со цел процесот на производство да продолжи како во интерес на вработените и понатамошниот развој на фабриката, така и за локалната и пошироката економија. Особено што овој капацитет е единствен во државата и што како таков му е потребен на стопанството. Нуредин исто така истакна дека владата ќе ги почитува договорите кои се подпишани во минатото, меѓутоа и порача на градоначалникот дека треба да седне заедно со граѓаните и да ги разгледа уште еднаш овие прашања за да се дефинира и испрати евентуално ново мислење доколку тоа е поинакво, што е предуслов и надлежните да го сменат правичното решение.